Кога сме кај најчувствителните прашања, сакам јасно и гласно да повторам, никој не преговара за идентитетски прашања. Јазикот и другите идентитетски атрибути се прашања кои произлегуваат од правото на самоопределување на секој човек, на секој народ, на секоја етничка заедница, на секоја држава. И тоа е неприкосновено право посилно од било кое друго право. За овие прашања ниту сме преговарале, ниту имаме право да го направиме тоа, ниту некој некогаш ќе преговара. Се разбира, не негирам, дека имаше поединци и политички групации во Бугарија кои се обедуваа да наметнат таков пристап во разговорите. Преку пласирање на тези за негирање на идентитет, за еден народ, две држави, за обид за наметнување на еден единствен поглед на историската вистина, но кој што преку еден мудар, рационален и аргументиран пристап, успеавме да покажеме дека се ретроградни појави, дека не одговараат на современите цивилизацијски вредности и сметам дека во тоа успеавме. Денес веќе не разговараме за идентитет, туку единствено за пристапот кој што јас го нарекувам право на самоопределување на секој во согласно со постоечките државни уредувања на земјите. И тоа не води до сет од политички прашања популарно именуван како пакет 5+7. Во тој пакет на меѓусебно зависни елементи се наоѓаат прашања важни и за нас, но се разбира и за Република Бугарија. За нас најважното прашање во тој пакет е токму имплементацијата на одлуката на Европскиот совет од март 2020 година преку одржување на првата меѓувладина конференција и притоа нашата клучна државна позиција е дека во самата преговарачка рамка македонскиот јазик да биде третиран како официјален јазик на Европската унија без никакви додатни квалификации и прашања поставени од Република Бугарија.